Зеленчукот и јајцата се производи чии цени најмногу скокнале во периодот од 1 февруари до 31 март. Ово го покажува анализата на Министерството за економија и труд и на Државниот пазарен инспекторат. Па кај зеленчукот најчесто тоа се да речеме забележано е кај доматите, кај краставиците, кај јајцата. Анализата ги опфаќа и цените на 55 најпродавани производи, направена во 4 трговски синџери. Анализиравме 4 ланци на маркети и цени на 55 производи и врз основа на таа споредба што ја направивме на цените од 1 февруари и 1 април, дојдовме до заклучок дека зголемувањето на цените е отприлика за 0,4%. Кога ќе се споредат оние цени кои што ги затекнавме на 1 април со оние цени од 1 февруари. Од оваа анализа имаме некакви индикатори за одредени производи кои што ги зголемиле своите цени за неколку проценти, односно за двоцифрен број проценти, да бидам попрецизен, тоа значи над 10%. А кога станува збор за профитните маржи, можам да кажам дека тие се намалени споредено со 1 февруари на 1 април. Што значи ова? Ако на 1 февруари просечните профитни маржи биле нешто над 15% според нашите калкулации, според дистрибутерите и ланците не е таа бројка, но според нашата бројка зборувам, сега се под 15, мислам дека се некаде околу 14,7%, повторно ќе кажам според нашата математика. Така што во моментот размислуваме како да дојдеме до поевтини цени за граѓаните за одредена група на производи каде што имаме двоцифрен број проценти зголемување. И наскоро ќе излеземе со таков став, инаку имаме и производи кои што за волја на вистината и се поевтинети. За оние производи чии цени се зголемиле двоцифрено, владата предвидува мерки кои дополнително ќе ги соопшти. Инфлацијата пак нема да има одложен ефект и според Мицкоски нема да се почувствува посилно. Не би требало да почувствуваме поголем удар, затоа што процентуалното учество на оној дел за кое што се зголемени транспортните трошоци не дава за право да сметаме дека ќе имаме огромен скок инфлаторен за следниот месец, бидејќи влезот во крајната цена на транспортните трошоци визави зголемената маргина на цените на дизелот и бензините не е така голема, зборуваме за 1 до 2%. За спроведената анализа, Министерството оценува дека во овој период цените се под контрола и благодарение на намалените трговски маржи. Се навестува продолжување на активното следење на пазарните состојби, а според потребите ќе бидат предложени и мерки за ценовна стабилизација. Државните резерви со нафта и останатите деривати се на највисоко можно ниво и откако започна кризата не е потрошен ниту 1 литар нафта од нив, изјави премиерот Христијан Мицкоски на прашањето во каква состојба се резервите. Тоа што можам да го кажам во овој момент е дека нафтените резерви се останати какви што беа и пред почетокот на кризата, ниту 1 литар не е потрошен. Исто на количина за која што зборуваме во цевководот не е нормално истата е таму, бидејќи континуирано се користи тој продуктовод, да бидам по-прецизен, за транспорт на овие деривати. Така што состојбата е стабилна, непроменета, конзумот е ист, не паѓа, имаме денови со над 2 милиони литри кога се испорачува дизел гориво и безоловен за нашите граѓани, но и за граѓаните од соседните земји. Факт број 2 имаме убедливо најниски горива во регионот, факт број 3 единствена држава која што во оваа регулирана недела ги намали цените на дизелот и на бензините. Факт број 4 стабилни сме како никогаш до сега. Факт број 5 веќе не коленичиме да бараме милост, така ќе продолжи оваа влада да работи стабилно во интерес на граѓаните. СДСМ живее во паралелен свет, бидејќи прашува за Груевски, а не го споменува Васко Ковачевски, потенцира Христијан Мицкоски, одговарајќи на прашање. Од опозицијата се уште не ја научија лекцијата и се уште живеат во ној свој паралелен свет, па никако не можете да слушнете, да речеме, да го повикаат Васко Ковачевски да се врати и да се соочи со правдата. Мицкоски ваков критичен став од СДСМ очекува и во наредниот период. Имам чувство дека набргу високи функционери од претходната влада на СДСМ, поранешни премиери, председатели на влада, нивни блиски,
од семејството и така натаму ќе бидат опфатени со одредени прогони. Имам чувство, не велам дека имам информација, имам чувство. Очекувам дека и тогаш кога тоа ќе се случи, исто така ќе имаат вакви пресконференции и тогаш нема да велат дека тоа е политички прогон, туку истите тие ќе ги повикаат да одговараат пред органите, односно да ја докажуваат својата невиност. Споменатиот Васко Ковачевски е бивш директор на РЕК Битола, но веќе подолг период е недостапен за органите на државата, откако заедно со уште десетина други е обвинет за милионски злоупотреби во комбинатот. За него е распишана потерница и предпоставка е дека е засолнет во Австрија. Резултатите од изборите во Унгарија и падот на Орбан ќе имаат директни последици не само во регионот, туку и кај нас, изјавија денес од СДСМ, патем нарекувајќи го премиерот Орбан Џуниор. ВМРО ДПМН реагираа. СДСМ се радуваат на туги избори по нивниот дебакл овде каде изгубија 130.000 гласови. Падот на авторитарниот режим на Виктор Орбан има директни последици не само на целиот регион, туку и во оние политичари кои што се набележани на таа листа. Оние политичари кои што беа под директна заштита на Виктор Орбан. А тука секако спаѓа и Христијан Мицковски, наречен Орбан Џуниор. Германските медиуми точно го потврдиат тоа што СДСМ го зборуваше што ќе се случи ако падне Орбан. Тоа значи слабење на авторитетските и антиевропските влијанија. Се сруши главното оружје кое што го користеше Мицковски. Наместо да се занимаваат со внатрешпартиска анализа како партија, ја доведоа до околу 130.000 гласа. Филипче и ова раководство се радуваат на победата на партијата ТИСА во Унгарија, која е член на Европската народна партија, каде што членува и ВМРО ДПМН. За да биде абсурдот уште поголем, сестринската партија на Социјалдемократскиот сојуз и член на партијата на Европски социјалисти освои само 1,18% од гласовите, што е нешто слично со рейтингот кој партија го има во Македонија и многу близок до рейтингот на Филипче. Некогаш релевантна и кредибилна партија Социјалдемократски сојуз, Филипче заедно со неговиот ментор Заев ја доведоа во ситуација со секој измина ден се повеќе да тоне во жива кал, од која не знаат како да се извлечат. Па така изгубени во просторот без никаква воздржаност, СДС и Филипче го слават историскиот пораз на нивната сестринска партија. Реагираа од ВМРО ДПМН. Христијан Мицковски понатаму е политичар со убедливо најголема доверба меѓу гласачите. Во последната спроведена анкета од страна на агенцијата Гранулекс на Мицковски, граѓаните му даваат доверба од 22,3%, што е далеку повеќе од останатите партиски лидери. Така далеку втор зад него е Али Ахмети со 9, Венко Филипче со 6,4, Димитар Апасиев со 6,3, Максим Димитриевски со 5,1%, Изет Мичити со 3,5%, Билјал Касами 2,8, Африн Гаши со 2,3, Гордана Силјановска-Давкова 2,1, Стево Пендаровски 1,3 и Никола Груевски со 1,1% поддршка. Што на Христијан Мицковски му ја носи големата доверба и во најновото истражување. Несомнено, неговиот грб основно се пензионерите и неколкуте линеарни пензиски покачувања. Економскиот раст и стабилизирањето на цените во поголема мера од сите останати покрај нас. Менаџирањето на нафтената криза, ниската цена на струјата, повисоките плати во секторите здравство, образование и администрацијата и секако инвестициите во општините. Анкетата на Гранулекс е спроведена телефонски на 1000 испитаници во период од 6 до 14 април. 100 нови возила владата набави за потребите на Македонски пошти. Ова не е случајна одлука, но реална потреба за која Македонски пошти треба квалитетно да одговори на потребите на граѓаните. Истакна денеска премиерот Христијан Мицковски при предавањето на возилата за користење од страна на Македонски пошти. Ова набавка е дел од поширока стратегија да ги обновиме институциите, да ги модернизираме јавните услуги и да ги направиме функционални за граѓаните. Затоа што институциите постојат за да служат, а не да бараат оправдување. Со новите возила, пошта ќе може побрзо, поефикасно и посигурно да ги доставува услугите до секој граѓанин,
до секое населено место, до секоја компанија. Ќе се намалат трошоците за одржување, ќе се зголеми продуктивноста, а услугата ќе стане поквалитетна. Поддршката од владата за подобрување во работата на Македонски пошти е повеќе од сериозна, посочи вице-премиерот и министер за транспорт и врски Александар Николовски. Тоа е преку една сериозна поддршка од владата, каде што се набавени 100 возила, од кои што 90 се мали комерцијални возила или популарно наречени пикапи, а 10 се големи комерцијални возила или комбиња. Малите возила се со носивост од 750 кг, додека големите се со носивост од 1800 кг и ќе помогнат многу во забрзувањето на доставувањето на пратките, што е основната дејност на пошта. Што значи оваа поддршка на владата за Македонски пошти? Предпријатие кое со години наред работеше на работна рентабилноста со лош квалитет на услуги. Оваа поддршка значително ќе ја подобри секојдневната работа во нашата институција, овозможувајќи и на граѓаните поквалитетни услуги. Со превземањето на мојата должност како генерален директор, ја анализиравме целокупната работа и состојба при што видов многу потреби, како во инфраструктурниот аспект и условите за работа, така и во кадровскиот дел. Овие теми континуирано ги дискутирав со премиерот Христијан Мицковски и министерот Александар Николовски, кај кој наидов разбирање и отворена врата за соработка. Новите 100 возила денеска ги промовира премиерот Христијан Мицковски. Во емисијата Лице в лице на БТВ, Костадин Костадинов рече дека прво влезот на Бугарија во еврозоната треба да се прогласи за ништовен, второ треба да се закаже референдум за излез на Бугарија од НАТО, трето треба да се укинат санкциите против Русија со цел да се намалат цените на горивата. Ако бугарските граѓани сакаат да ги полнат своите автомобили со нормален бензин, ако сакаат да престанат да купуваат домати за 12 лева за килограм, ако сакаат да се чувствуваат безбедно во својата земја и да не бидат загрозени, треба да гласаат за возраждање. Нема друга алтернатива, рече Костадин. Во периодот од 1 март до 9 април годинава, надлежната грчка служба за азил отповика 1203 бегалски статуси на државјани на Сирија, по темелна повторна проверка и во согласно со новиот закон, соопшти од Министерството за миграција и азил на Грција. Од Министерството посочија дека ова е во рамките на проектот за подпомогнати доброволни враќања и мерки за реинтеграција, кофинансиран од Европската унија, што се спроведува од Меѓународната организација за миграција во Грција и во која земјата бележи највисоки резултати меѓу земјите членки на Европската унија. Од октомври 2025 до денес биле спроведени 89 доброволни враќања кон Сирија, што представува околу 50% од вкупниот број враќања реализирани во Европската унија. 9 лица, меѓу кои 4 деца, се повредени во пожар што избувна денес во контейнери за социјални и ранливи лица во романскиот град Констанца, соопшти градскиот совет на Констанца. 6 од повредените, меѓу кои еден маж во критична состојба со изгореници на 80% од телото, се однесени во локална болница, освен тројца кои одбиле хоспитализација, објавува Агерпрес, наведувајќи дека повредените претежно вдишувале чад. Повеќе од 90 пожарникари го изгаснале пожарот, се вели во соопштението, додавајќи дека 157 лица се евакуирани. 4 лица се убиени, а околу 20 други се ранети во пукотница во средното училище Айсар Челик во Кахраманмараш во Јужна Турција, соопштија официјалните лица. Гувернерот на Кахраманмараш, Мукерем Унлуер, изјави дека еден наставник и вооружениот напагач се меѓу загинатите, додека неколку ученици се повредени. Тој рече дека вооружениот напагач бил ученик од 8 одделение кој влегол во 2 училници за време на нападот, објави Туркија Today. Се вели дека осумничениот го користил огненото оружје на својот татко во нападот. Associated Press објави дека употребеното оружје било 5 пиштоли и 7 шаржери, а дека таткото е пензиониран полицаец. Новата сезона за наводнување започна денеска, но со проблем, бидејќи само 10% од земјоделците платиле воден надоместок за лани. Потврдува раководителот на акционерското друштво Водостопанство, хидромелиоративен систем Брегалница Кочани, Горан Зашов. Ние на нашата подрачје имаме околу 7000 водокорисници, од кои само 650 имат склучени договори за наводнување или некаде околу 10% од планираната површина е покриена со договори за наводнување.
Парите ХМС Брегалница ќе ги наплатува преку извршител, но дали ова значи дека овие земјоделци нема да добијат вода? Сите земјоделци, значи согласно планот за наводнување ќе добијат вода за наводнување. Доколку не се најде брзо решение, проблемот би можел да биде голем, бидејќи започнува сеидбата на оризот, како и на другите земјоделски култури. Сепак, за надлежните, ова прашање или проблем си има свое решение. Не представува никаков проблем. Наплатата за 2025 ни е 70%, значи очекуваме да стигне до наплата до 95-96%, како што се наплатите за изминатите години. Значи ние имаме проблем со 2 до 3% од земјоделци кои што не сакат да платат према нас, туку плаќат спрема нотари и спрема извршители. ХМС Брегалница ја отворила понудата на некои земјоделци да платат попатна компензација, односно со АРПА, бидејќи се жалат дека повеќе од половината од ланскиот род им стои дома. Доколку се биде во ред, годинава, согласно планот со системот за наводнување, ќе се опфатат 4200 хектари, од кои 3600 во Кочанско и 600 во Свети Николскиот атар. Околу 200 превачиња се очекуваат да се запишат во новата 2026-2027 учебна година во основните училишта во Виница, Македонска Каменица и Берово. Уписот ќе го спроведува училишна комисија од 4 до 30 мај, при што секој училишен обврзник ќе добие покана со точно определен термин за запишување. За упис потребно е родителите да ги достават следните документи: пополнета пријава за упис во училиштето, извод од матична книга на родени, оригинал или копија, медицинска потврда за примени задолжителни вакцини издадена од службата за вакцини, медицинска потврда за извршен стоматолошки и офталмолошки преглед, како и документ за лична идентификација од родител или старател. Со свечена академија и положување цвеќе пред споменбистата на Методи Митевски Брицо, ученици, наставници, представници на локалната самоуправа и градоначалникот Иван Гоцевски денеска одбележаа 65 години од формирањето на Делчевската гимназија. Настаните што следуваат се посветени на богатата историја на училиштето, неговите успеси придонесот во образованието на многу генерации млади луѓе. Јас верувам во квалитетот на нашата гимназија, верувам во квалитетот на образованието, исто така верувам и во квалитетот на нашите ученици, затоа што уште пред 12 години кога јас бев ученик и до ден денеска нашата гимназија бележи импозантни резултати на национално ниво. И верувам дека овој факт, познавајќи го и кадрот кој што работи во самата гимназија, познавајќи и визијата на директорот, дека овој континуитет ќе продолжи и во иднина. Лице на 64 години е пронајдено починато во свињерска фарма во селото Амзабегово во Свети Николско, потврдува полицијата. Лекар на итна медицинска помош пристигнал веднаш во фармата, но тој само констатирал смрт, да објаснуваат од СВР Штип. Телото на починатиот е предадено на обдукција, пошто ќе се знаат причините за смртта. Ова е втора смрт во оваа фарма за само 2 години, бидејќи на 8 јануари 2024 година на истото место се случи и друга трагедија. Тогаш при чистење на фармата од преголема концентрација на амонијак, на лице место почина тогашниот 45 годишен ОТ, а друг вработен 52 годишниот СЈ, кој се обидел да му помогне, со тешки здравствени последици заврши на клиниката Мајка Тереза. Според тогашните информации, до несреќата дошло при подигање на капак од одводна фекална канализација на фармата. За прв пат во Штип ќе се одржи маршот на ангелите, настан посветен на жртвите од трагедијата во дискотеката Пулс, при што животот го загубија 63 лица, а голем број беа повредени. Маршот ќе се одржи на 18 април, сабота, со почеток на соборот во 15 часот и 50 минути на плоштадот Слобода во Штип, додека самото движење ќе започне во 16 часот и 5 минути. Соопштуваат организаторите Сдружение на граѓани 16 март. Граѓани од Кочани посочуваат на сериозно опасен момент во срцето на градот и на фреквентно место. Предупредувањето е преку порталот Гласно, а во него пишува: керамиди од кровот на зградата во трговскиот центар блок Б, првиот влез што гледа на кај кафулињата и пицериите, висат крајно ризично и на посилен ветер може да паднат директно на плочникот или да повредат некој. Апелираме навремено да се реагира за да не дојде до несакани ситуации, да не биде потоа кој е надлежен, а кој не за ваквото нешто.
стои во писмената реакција. Ова ја надминува рубриката нема смисла, бидејќи се работи за ризик по живот, а одговорноста во случајот е на куќниот совет, или итна интервенција, или можни големи последици. Велосипедот повторно се враќа во училиштата преку иницијативата Bike Bus, создадена од наставникот Сам Балто од Портланд. Таа подразбира организирано возење на деца и родители до училиште како автобус на две тркала. Идејата стана глобален тренд благодарение на социјалните мрежи и инспирацијата од Бицибус во Барселона. Денес постојат над 200 вакви рути во САД, а за децата тоа е забава, дружење и начин за поздрав живот и почиста околина. Утре времето слично на денешното, променливо, облачно со локални врнежи од дожд. Температури до 23 степен, ветрот со брзина од 8 км на час, влажноста ќе изнесува 60%. Температурите по градови се следните. Штипи Карбинци со по 23 степени, Проби Штипи Чешиново Облешово со 22, Кочани 23. Температурата во Виница, Македонска Каменица и Делчево до 22 степен, во Пехчево и Берово до 19. Православните верници утре си спомнуваат за Свети Никита Исповедник, католиците на Јосип Бенедикт.